Заштита на нивните права, но и на професијата бараат унијата на медицински сестри, откако пет сдруженија се сплотија за да ресорното министерство им го слушне гласот. Сметаат дека медицинските сестри се соочуваат со анонимност на својата професија, иако се школуваат и завршуваат втори трет циклус на студии, колективните договори не ги препознаваат според нивната стручност. Ние се соочуваме со состојба во која што само личниот доход го променуваме кај сестрите со високо, а и понатака заедно со сестрите со средно не се знае која каде завршува, која каде започнува со собствените интервенции, па дури ако сакате не се знае дури и сестринските интервенции каде завршуваат со лекарските интервенции, бидејќи многу пати сме изложени и на интервенции кои што и можеби и не се во доменот, нели, на нашата професија, меѓутоа нашето искуство не донело во ситуација да имаме доверба на работните места па да работиме работи кои што нели не се. Сдруженијето за нас бара во Законот за здравствена заштита да се направат измени и дополнувања за сестрите од концесионерското и од приватното здравство. Бидејќи не постои рамка на договорите врз основа на кои сестрите го засноваат работниот однос во здравствените установи, а често се случува да останат и без работа како технолошки вишок по затварање на ординации или по пензионирањето на лекарите. Барањата на Сдруженијето и на Унијата ќе одат малку пошироко и до синдикатите, каде што ние ги бараме бенефициите за нашата професија и брзо-брзо во информатичкото општество ќе побараме на листата за бенефиции како професија да бидеме вметнати, ќе бараме подместување на старосната граница на сестринските профили, затоа што ние многу млади почнуваме во нашата професија со работа и сметам дека оваа старосна граница која што сега ја обликува законот, е за сестрите прекумерно. Во меѓувреме завршено е првото читање на законските измени, па Сдруженијето за нас очекува вметнување на членот според кој сестрите од концесионерското и приватното здравство кои останале без работа ќе бидат вратени во јавниот здравствен сектор, од каде предходно били пренасочени. Оптимистички проценки се дека до крајот на годината ќе биде донесен законот за медицински сестри и ќе се формира комората.